В МРДПМ не ја обвинува власта за хипокризија и лицемерие затоа што едно им ветила на малите партии пред избори, а сега дава негативно мислење на измените на изборниот законик. Декларативните заложби за една изборна единица и отворени листи на локалните избори останаа само на хартија. Ако има став на владата кој што е спротивен на барањето на неговите коалициони партнери, јас повеќе би кажал дека тој ни со неговите коалициони партнери не може да се договори, а камоли со опозицијата. Таква точка се уште не дошла на дневен ред за разговори и преговори. Тука едноставно би ги повикал помалите партии кои што се дело неговата коалиција, час поскоро да ја напуштат и да престанат да си го газат собственото достоинство, бидејќи човековото достоинство на вистина нема цена. Откако владата не даде зелено светло на измените на изборниот законик кој го поднесува малите парламентарни партии, известно е дека нема консензус за овие прашања. Владачките СДСМ и ДУИ се правдаат дека за ова треба да одлучат работните групи кои наодамна се формираа за промена на изборниот модел, но далеку се од договор. Било какви измени на изборниот законик подразбираат консензус од сите политички партии, спрон на червените политички партии, чинители, бидејќи тоа е основата за да имаме успешни, кредибилни, легитимни избори. Не е време за една изборна единица, туку секако дека е време за се повеќе и повеќе да се отсликува хетерогеноста на нашето мултиетничко општество. Изборниот законик досега е менуван 35 пати. На неколку наврати беа формирани работни групи, но компромис за изборниот модел не се постигна. Со децении се гласа во 6 изборни единици со затворени листи, што ги исклучува шансите на помалите партии или независни кандидати. Отворените листи секогаш се само декларативна заложба на партиите кои се на власт, не почитувајќи ги долгогодишните препораки на ОПСЕ ОДИХР.